Синоќа во Штип во Домот на културата Ацо Шопов промовирано е раритетно дело на магистар Ивана Ѓурѓевиќ Јанков, „Еден век хорска уметност на градот под Исарот“. Книгата е посебна од многу аспекти, а промоторот Кирил Панајотов помеѓу останатото потенцираше. Станува збор за книга која што на еден посебен начин одбележува еден момент кој што претставува почеток на сите почетоци. Зошто велиме почеток на сите почетоци? Затоа што Штип во својата традиција, музичка традиција, се повикува на 1925 година. А тоа е чинот на одржувањето на првата опера на овие простори, „Паљачи“. Меѓутоа, предуслов за одржување на таа опера секако било постоење на пејачка група, односно хор, кој што се викал „Единство“ и функционирал на овие простори под раководство на Сергеј Михајлов. Значи, тоа е битниот момент за да и Будимировиќ, и Сергеј Михајлов, и останатите ентузијасти да тргнат во една авантура, би рекле, и да данас многу значајна, да ја реализираат и да ја направат тогаш „Паљачи“. Според Панајотов, станува збор за посебна хронологија. Се представени една плејада на интелектуалци кои што во Штип дале свој допринос во хорското пеење, постоењето на сите хорови до ден денес и за окружување за целиот од еден век, за тоа што се има постигнато, во кој правец се развивало во хорското пеење. Самата промоција предизвика внимание, а програмата се реализираше низ изложба на слики од книгата и настап на градскиот камерен хор „Астибо“.